Нема одговор од пратениците дали имале притисоци кои во петокот го притиснаа зеленото копче за уставни промени. Сашо Василевски и Крсто Муковски не сакаа да коментираат, но нивниот колега Любен Арнаудов тврди дека немал притисоци, демантира дека за неговиот глас земал пари. Сега одиме во суд, легално да докажеме дека немаме врска и вина со ништо. Само пратениците кои гласаа очекувате да бидат ослободени од обвинение? За сите судскиот процес треба да одземе правилно нашето. Стоите за писмото вчера што се реферуваше наравно? Писмото е многу добро. Луѓето препорачувам добро да го анализирате, ќе сватат дека е во интерес на Македонија. Кој го напиша? Сите заедно. Зошто гласавте за? Сите 33. Она што декларација ја дадовме, видите ја добро, анализирајте ја, без многу нервоза и без многу суета. Ке видите дека има паметни луѓе кои сакаат добро на Македонија. Никој не е предавник. Сите 33 стојат позади писмо? Кусите интереси. Обвинете го 27 апрел. Не знам, јас можам сами да кажам. Што го мислите да гласите за устав? Благодарам, денес имаме рочиште, имаме можност да разговараме на оваа тема. Само очекуваш да ме ослободат од обвинение? И дел од обвинетите без коментар за гласањето на пратениците. Изневерен од кого? Од пратениците што гласаа за договорот, а вие протестирате за мене. Сите сме браки. Ако Ницковски? Ја немам струја, немам телевизија, значи не знам што случи, а слабо. Вие стоите за писмото испратено од Ницковски? Верен? Во судница првпат беа презентирани видеоснимки од медиумите и од безбедносните камери. Од пред една година Крсто Муковски си го вида собранискиот говор кога пееше македонската химна, а обвинетите со подсмев гледаа кон него. Од безбедносните камери според обвинителството се виде организирањето за упадот во собранието пред Скопски локал. Таму обвинителството ги потенцираше Александар Василевски Нинџа и Никола Митревски Колјо. Снимките внатре од собранието откриваат како со насоки Крсто Муковски и Сашо Василевски ги отвораат собраниските порти. Еден од обезбедувањето ги враќа гредите назад, но Василевски повторно ги трга и ги шутира. Откако толпата влегува внатре, припадник на собраниското обезбедување Елена Доцевска-Божиновска, која е обвинета за упадот во законодавниот дом, според обвинителството ја повикува и дава насоки на толпата каде да се движи. Адвокатите со приговори зошто се пуштаат само снимки кои им одговараат на обвинителството. В четврток во Скопска единица повторно ќе се презентираат видеоснимки.